Повторно да ја врзем педиатријата и кардиологијата и би ве запрашала колку новиот и модерен еве начин на живот носат ризици за здравјето, безбедноста, за срцата на децата. Па за срцата на децата директно може би не носат, но индиректно носат големи ризици. Зошто? Затоа што сме ние сведоци на една сега епидемијата на COVID ќе биде замената со епидемија на дебелење. На пример се смета дека во 2050 година, значи негде за 30 години или помалку, околу 50% од светското население ќе биде обезно или дебело. Дебелината кај децата исто така се почесто приметлива. Од генерација во генерација имаме се почесто зголемен број на дебели деца, на деца кои што имаат покачен крвен притисок во најраната возраст од 9, 10, 12 години, деца кои што имаат диабетес мелитус или шекерна болест, и тие деца секако ќе имаат поголем ризик кардиоваскуларен во текот на својот живот. Зошто е тоа така? Сведоци сме дека храната стана релативно поевтина во однос на нашите стари генерации, предци, баби и дедовци, кај што се живееше во нека условно речено сиромаштија. Храната стана лесно достапна и полна со калории, со енергија која што не секогаш треба. Движењето е намалено. Развиени се нели овие онлайн техники, компјутери, седечки тип на живење, и децата се почесто се врзани за своите девајси, телефони, таблети и слично, а помалку за физкултурните сали или спортските игралишта. И сето тоа носи еден седентарен тип на живење, седечки со гојазност, дебелина, која што допрва ќе ја гледаме во кај нив која ќе пораснат. И тоа е еден светски проблем, не само во Македонија, него во цел свет. Тука не го ставаме и пушењето како проблем, бидејќи пушењето и кај возрастните, и кај децата, да не зборуваме дека прави проблем, сега зборувам за деца во адолесцентен период, нели, оние кои што се после 13 и 14 години. И сето тоа носи еден зголемен кардиоваскуларен ризик, така што кардиологијата, иако возрастна, почнува од педиатриските денови, ризиците се почнуваат уште од раната детска возраст, па така ние, ако не земеме во картата на Европа, имаме едно од највисоките кардиоваскуларни ризици, и нашиот просечен век на нашите луѓе е негде околу 8 до 10 години помал од оној животен век што ги имаат западните европски цивилизации, како што Италија, скандинавските држави и слично, заради сите овие работи што ви спомнав.